Опис на теемумот, како е формата за теемумот. Што правиме? Прво ниетиме, после велиме бисмилlah. Бисмилlah не е ваџиб, е суннет да се изговарат. Ги шириме рацете вака. Ги шириме и одиме во чистата земја. Удираме долу. Колку пати? А? Не, еднаш. Имате еден хадис што вели два пати, слаб е тој хадис. Не, еднаш. Удираме, добро. Што правиме? Што правиме после тоа? Што правиме? И креваме рацете. Што правиме? Подуваме. Значи ги чистаме од она што останато од прашината. После лицето, го триеме лицето и со левата рака ја триеме десната рака. Десната рака како? Не вака, вака, на оваа страна. И со десната ја триеме која? Левата. Олку. Толку е теемумот. На поет некој не најдит вода, џунубе и што ќе се слечит во некое место и да се направи ко змија да ојд во песокот или во зем. Го има направено еден од асхабите. Вистина. И пратеникот после му го научи, доволно ти е, рече, вака да правиш. Иначе еден од асхабите беше џунуб, не знаеше како да земе теемум и тој направи што? Аналогија на водата. Како се капи човекот целосно, целосно во телото. Отиде каде? Во Сахара, во пустина. И се вртеше околу. И кога дојде кај пратеникот саллаллаху алejхи ве селем, рече, доволно ти беше, рече, да правиш како? Вака. Да удираш на земјата еднаш, уште еднаш го кажувам. После ќе ве прашам вас, памтете го описот, затоа што овие дерсови после не знаат кога ќе се повторат пак. Ние треба да одиме напред, исламот е широк, има други поглавја што треба да учиме. Не можеме да семе цело време 20 години во абдесот и пак да не знаеме абдес да земиме. Дерсовите на абдесот се во Телеграм, целосно. Се во YouTube, целосно. И ова ќе влегува таму, ќе се придружи во другите. Ама сега памтете го описот. Што правиме? Бисмилlah, удираме еднаш, ги шириме рацете добро, удираме на земјата, ги креваме. Дуваме во рацете, после што правиме? Со левата рака ја триеме десната. Ама на вака, на ова форма, не вака. Некој вака, не, вака. Вака, ова и со десната на левата. И толку е описот на теемумот. Во лицето, кажам во почеток, удираме, дуваме. После лицето, после десната кон левата, после левата. Да. И тоа. Толку е описот на теемумот.